Момчето што викало волк. Имаше едно момче кое живееше во мало село покрај планините. Тоа секојдневно ги пасеше овците на ливадите над селото. Еден ден на момчето му беше досадно, за да се забавува, тој реши да направи шега. „Волк, волк!“ извика момчето, колку што го држеше гласот. Селаните, загрижени за овците, веднаш потрчаа нагоре по ридот со мотики и стапови за да го удрат волкот. Но кога стигнаа, видоа дека нема никаков волк. А момчето само се смееше. „Ха-ха, ве измамив, нема никаков волк!“ Селаните се налутија и се вратија назад во селото. Неколку дена подоцна, момчето повторно се чувствувало здодевно. Тогаш тој пак извикал: „Волк, волк!“ Овој пат навистина дојде волкот. „Овој пат навистина дојде волкот, верувајте ми, волк!“ Селаните повторно истрчаа по ридот, но пак видоа дека нема волк. „Ова не е смешно“, рекоа луѓето и се вратија назад, гневни што биле повторно измамени. Но еден ден навистина дојде волк, голем и страшен. Тој почна да ги напаѓа овците. Исплашено, момчето почна да вика со сета сила: „Волк, волк, помош!“ Но овој пат никој не му поверува. Селаните мислеа дека повторно лаже и си останаа во своите куќи. Волкот нападнал и растерал многу овци, а момчето останало само, жалејќи што лажењето му се вратило како вистинска несреќа и овој пат остана без своите овци. Драги дечиња, дали знаете која е поуката на оваа приказна? Лажењето може да направи луѓето да не ти веруваат, дури и кога ја зборуваш вистината.